Платите на обвинителите во Специјалното јавно обвинителство како институција која што имаше задача да гони најтежок криминал, делумно заради самата природа на кривичните дела, делумно заради субјектите кои што учествуваа во нив, и тоа во најтешкиот период во државата, изнесуваше 1300 евра, односно беше за 300 евра повисока од платата која што ја примаа обвинителите во другите обвинителства. По однос на висината на тие надоместоци, значи, можете малку да истражите колку се примањата на специјалните обвинители во земјите од регионот и ќе видите дека тие нешта не се ништо многу поразлични од оние примања кои што ние ги имавме како специјални обвинители. Значи, висината на надоместоците се определуваше со одлука од страна на специјалниот јавен обвинител и изнесуваше генерално, заради тоа што се менуваше тој износ, не беше секоја година ист, отприлика, значи апроксимативно, секој обвинител примил отприлика по 22.000 евра годишно како надоместок, што не е и многу, многу далеку од примањата кои што ги имаат за патни трошоци некои пратеници во нашата држава.